Господја Панова, вие важите за една од најактивните пратенички во нашиот законодавен дом. Тешка ли е функцијата пратеник? Најпрвен би сакала да ви се заблагодарам, меѓутоа во исто време ќе ве дополнам и ќе ве поправам, затоа што се сметам себе како дел од еден тим кој што работи во собранието и кој што го сочинуваат пратениците од ВМРО-ДПМН заедно со коалицијата. Морам да кажам и да напоменам дека ова е исклучително паметен состав, исклучителен состав во кој што има млади, нови пратеници, кои што навистина сакат да направат нешто, односно нивниот мандат го отпочнаа сега, меѓутоа се надеваат дека за времето додека се во собрание ќе направат одредени промени, се разбира во рамките на законите и во рамките на можностите кои што ни се нудат. Кога рековте дали е тешко, на ова ваше прашање би рекла дека би било полесно кога законодавниот дом би функционирал на начин на кој што е утврден согласно деловникот и согласно уставот. Едноставно, на нас не ни е оставена голема можност да работиме онака како што ние сакаме да работиме, туку дилетантски, преку скратени постапки, преку поднесување на многу закони кои што во моментот се наоѓаат на парламент, едноставно не ни е овозможено нормално функционирање. И кога би било така како што треба да биде, тогаш се разбира дека не би била толку тешка функцијата на пратеник. Вие во собранието водите тешки битки со актуелната власт. Изминатата недела беше изгласан и буџетот за наредната фискална 2021 година. Вие упативте низа критики и аргументи, укажувајќи на сите недостатоци во тој буџет. Кои беа вашите главни забелешки? Забелешки имавме многу, затоа што ако го отвориме буџетот и ако разгледаме, ќе видиме дека е лист хартија, како што многумина се изразиле, и доколку систематски го гледаме, би ги гледале и реализациите на буџетите, кои што биле реализирани изминатите 3 години за време на владењето на СДСМ. Тогаш ќе видите дека од проекцијата на буџетот до финалната реализација има голема разлика. Тоа ни дава доволен мотив да ние мислиме дека и овој буџет, кој што е рекордно највисок, најголем буџет, со над 4 милиарди, нема да биде до крај изреализиран. Како на целите на кои што се базира скројувањето на овој буџет, така и до крајната реализација воопшто не можеме да веруваме дека ќе се направи нешто добро. Ако видите дека една од нивните основни 3 цели беше справувањето со ковидот, и ако видите дека во исто време буџетот на Министерството за здравство е намален, ќе сватите дека ова не е вистина. Понатаму, доколку видите дека подобрувањето на економијата има една од целите кои што им се предвидени, а во исто време многу мали фирми згаснуваат, многу луѓе остануваат без работа, 4 пакети на мерки не вродуваат со плод, тогаш исто така ќе дојдете до истиот заклучок. И последната цел им беше целта за борба со корупцијата и исто така правдата. Епа не можете да зборувате за корупција и за правда, кога за време на владењето на СДСМ веќе 3 години не видовме отварање на ниту една постапка од страна на обвинителството за актуелни одредени малверзации кои што ги имаат, односно одредени афери за кои што секојдневно слушаме. Така да нашите критики беа суштински. Буџетот е огромна материја, кој што не секој знае да ја гледа, меѓутоа еве, со искуството кој што го имав претходно како советник во Советот на општина Струмица, сум научила да гледам одредени ставки и тоа многу ми помогна, за да можам систематски да го разгледам овој буџет и да видам дека е една голема лага. За жал. Согласно новиот буџет, ставена е во преходната страна, ставена е голема ставка се нови задолжувања, меѓутоа и преходната страна гледаме дека плановите за
влез на пари на државната сметка, некако не би бил реален со оглед ако погледне на последнава година дена во ковид кризава, кога гледаме дека има намалување во сите графи, оние графи каде што се даноци. Предпоставувам и вие исто најавивте и ние очекуваме некаде веќе март, април месец најкасно да има веднаш ребаланс на истиот буџет. Ќе се спротивставите ли тогаш? Ние ќе се спротивставиме како опозиција на сето тоа што сметаме дека не е исправно. Во рамките на собранието, за сите закони кои што се поднесени и во моментот се во процедура, поднесуваме амандмани и жестоко реагираме. Односно секаде каде што сметаме дека одреден закон не е како што треба и е спротивно на волјата на граѓаните и е спротивно на интересот на граѓаните. Се разбира дека е многу не во ред да носиме еден буџет, а веќе да зборуваме за ребаланс. Во самиот буџет, приходните ставки не се реалност, тоа го кажав и на претходното ваше прашање, затоа што едноставно во Македонија луѓето повеќе немаат пари. А многу е нереално вие да во исто време зголемувате одредени даноци и да имаме информации дека ќе дојдат закони одредени со кои што ќе имаме дополнително доначување. Во исто време имаме продажба на одредени државни имоти, на одредени фирми кои што се во државна сопственост и така натаму. И ова според мене не само што ќе придонесе за полоша ситуација на граѓаните, ќе ни ја уништи до крај економијата и ќе стане реалност тоа за кое што ние цело време предупредуваме, дека една држава која што е со 70% задолженост согласно, односно во сооднос со бруто домашниот производ, е држава која што се повеќе се приближува кон грчкото сценарио, за жал. Кога сме веќе кај корона кризата, вие уште на почетокот на вашиот мандат најавивте, тоест ветивте дека ќе се залагате за правата на самохраните родители, но некако гледаме дека овој период покрај сите мерки што ги воведе владата, предводена од СДСМ и ДУИ, некако самохраните родители беа најмалку застапени во тие пакет мерки. Самохраните родители не беа застапени во првите 3 сета на мерки и беа опфатени со 4-тиот сет на мерки. Тоа што реагиравме е немањето доволна систематизација во законот за семејство, за еднородителски семејства и за самохраните родители. Тоа прави проблем за реализацијата на мерките. Требаше луѓе да аплицираат за да добијат таква помош, меѓутоа во овој момент, во корона криза, тие беа оневозможени да ги извадат потребните документи. И во исто време, токму поради тоа и сакав да им реагирав и на говорница на власта и на мнозинството предводено од СДСМ, дека предвидуваат мерки со фалинки, кои што не можат до крај да се реализираат. Ако според податоците од одредени невладени организации кои што работат со оваа проблематика, се знае дека околу 50.000 семејства во Македонија се еднородителски. Тогаш ние да предвидуваме само околу 5.000 луѓе дека ќе земат помош, а кои што се самохрани родители, е навистина не во ред, заради тоа што многу од тие луѓе до сега не биле евидентирани во ниту еден систем и не се евидентирани во Министерството за труд и социјална политика, односно нема точна евиденција за самохраните родители. Што се надевам ќе имам можност да го променам, заради тоа што во интерес и во комуникација сум да може да се направат одредени измени и на законот за семејство, особено за еднаквите права и можности на самохраните мајки и на еднородителските семејства, бидејќи ова во различни закони различно се толкува. Вие сте пратеник, претпоставувам секојдневно луѓе со проблеми ви се обраќаат вас. Претпоставувам голем дел од нив се и самохрани родители. Дали е на повидок некој вид на национална стратегија се со цел долгорочно
да се постават некои цели и решенија и систематски државата да се грижи за оваа категорија на луѓе. Дали вие би биле иницијатор за такво нешто? Јас нешто? искрено се надевам, особено истото прашање веќе го поттикнав на една комисија каде што е за нееднаквост помеѓу мажите и жените, и особено сега во понеделник е конституирањето на клубот на жени пратенички и се надевам дека во еден консензус од сите политички партии ќе успееме да се избориме за еден таков закон, една таква стратегија и една таква можност за да можеме да им помогнеме. Тргнувајќи од фактот дека сум самохран родител, навистина помагајќи на моите деца им помагам на сите деца во Република Македонија и ако ги земеме работите прво лично, а понатаму и политички, ќе се трудиме, односно се трудам да помогнам таму каде што навистина сум во можност да помогнам. Се разбира, законите недостасуваат, а исто така и имплементацијата понатамошна на одредени законски решенија зависи од многу фактори, на кои што ние како опозиција многу малку можеме да делуваме, меѓутоа со зборување, со повторување, со иницирање, со буквално водење на одредени преговори кои што мораме да ги направиме заедно со опозицијата и со власта, се надевам дека ќе успееме. Ако видите дека еден амандман, еве сега кога беше помошта за четвртиот пакет на мерки, пристигна законот во собрание и онаму каде што видов дека постои едноставно недостаток, амандмански, меѓутоа и претходно во преговори заедно со власта, издействувавме одредени аспекти на овој закон да бидат променети, за да можат колку што можно повеќе самохрани родители да ја добијат таа помош, бидејќи постоеше ограничување со примањата. И сега, отпосле, се разбира со амин и со прифаќање од страна на владеачкото мнозинство, сите со консенсус ги изгласавме амандманите, меѓутоа еве почнува нешто да се случува и се надевам дека ќе успеам во таа моја цел. Тоа исто ќе ве прашав дали мислите дека ќе најдете заеднички јазик со власта со оглед на тоа што ќе речете еве предлогот доаѓа од пратеничка на ВМРО ДПМН, не е од нашата политичка. Колку и да е најдобар на свет тој предлог, нема да помине. Имаме многу амандмани, поднесуваме многу конструктивни предлози. За жал, истите не се прифатени, затоа што верувајте дека владеачкото мнозинство се сведени на гласачи. Едноставно накревање на два прсти, изгласување на одредени закони. За жал, недостасува дебата. Недостасуваат нашите предлози да бидат преточени во предлог законски мерки. Недостасува едноставно волја од нивна страна. И навистина е многу разочарувачки кога гледате дека од другата страна имате противник кој што не се јавува ниту за збор, не се јавува ниту да дебатира, ниту да контрааргументира, спротивно на нашите ставови. На крајот денот ние сме сите тука затоа овде во собранието. Затоа сме пратеници, затоа што треба да заедно избалансираме и одредени законски решенија ги донесеме заедно, меѓутоа за жал не постои волја од другата страна. Од другата страна строго ги спроведуваат насоките од страна на СДСМ, од страна на партиската кујна, спроведуваат сето тоа што сметат тие дека треба да се донесе во закон, ниту навлегуваат во законите, ниту ги читаат, ниту дебатираат по истите. И навистина е многу тешко во ваква една ситуација, како ние од едната страна опозиција, тие од власт да издействувате нешто. Затоа ова би рекла дека не зависи од нас. Да, меѓутоа во насока на ова следат наредниве неколку години цел сет пакет европски закони кои што мора да бидат изгласани кај нас, или согласно иницијативата да станеме членска на Европска унија. Голем дел од нив имаат потреба, треба да бидат изгласани во собранието со двотретинско мнозинство. Дали преку тоа, бидејќи очигледно дека ќе им бидат потребни вашите гласови, дали преку тоа би можеле на некој начин да издействувате поголем број на амандмани да бидат инаугурирани во новите закони? Јас ќе го поставам вашето прашање од еден друг аспект. Ќе поставам прашање за колку опозицијата може да биде конструктивна, ако од другата страна имате неконструктивна власт.
ако ние сме конструктивни, очекуваме и од другата страна да бидат конструктивни. Значи, претходната дебата и одговорите на прашањата ми беа во иста насока. Доколку за одредени закони сметаме дека треба да бидат донесени, треба да седнеме на маса и треба да видиме што е ставено во нив. Генерално впечатокот на јавноста е дека ние во собранието носиме закони кои што се донесени по наредба на владата, која што воопшто не навлегува во суштината на проблемите. Ево овие неколку дена во собранието сте сведоци и целата македонска јавност е сведок што се случува. Генерално, легализацијата на криминалите се случува преку собранието. Нашето присуство тука, нашата активност во собранието спречува носење одредени или барем имаме обиди од наша страна да спречиме носење на одредени закони кои што се неповолни за сите граѓани во Република Македонија. Например, доколку ние не бевме овде, досега ќе беше донесен законот за легализација на марихуана или многу такви законски решенија овие 2 дена ги спречуваме или се обидуваме да ги спречиме трансферот на 33 милиони евра на Макпетрол. Се трудиме на сите начини кои што ни ги нуди деловникот и уставот да се спротивставиме на секоја можност за дилетантско носење на одредени законски решенија кои што не се во интерес на граѓаните на Република Македонија. Тешко ли е да се биде жена политичар со оглед на тоа што сме до некаде конзервативно општество и како се борите со сите стереотипи, вклучително и тие во собранието и надвор од него? Вака сега, да се биде жена во политиката или некој кој што ја зборува вистината и кој што не се плаши едноставно од никој од спротивната страна, воопшто не е лесно. Ако го гледаме прашањето од друга страна, ние жените многу повеќе треба да работиме, отколку што воопшто работат мажите, за да се докажеме дека тука не представуваме само бројка. И навистина, ако ги гледате нашите говори, ако ги гледате дебатите, ќе видите дека жените се навистина активни и навистина активно придонесуваат во целиот овој парламентарен состав и воопшто не може да стане збор дека се само бројка. Јас исто така би го напоменала тоа дека не се гледам сама себе како жена пратеник, туку се гледам како една македонка која што ја зборува вистината, која што е на вистинската страна и во исто време сака да направи нешто добро за своите деца, кои што сака да останат да живеат во Република Македонија, а се разбера со самото тоа ќе направи да се створат подобри услови за живот и на сите во Македонија. Демократијата е многу отворена. Имаме простор за критики, се разбира од сите можни страни. И кога некој ќе размисли како е тоа да се биде на страната или во кожата на една жена која што е во политиката, а која што активно се бори со сите работи, ќе сватите дека воопшто не е лесно. Меѓутоа, јас го гледам тоа како еден свој влог во она што го работиш, за да створиш подобра иднина за своите деца, се разбира и за оние на кои што можеш да влијаеш со своето работење. Не е лесно, меѓутоа, едноставно, ако паркосиме и ако се докажуваме сами себе дека сме добри во одредена работа, тоа воопшто не треба да смета дали е некој жена или е маж. Се разбира да овие стереотипи треба да се тргнат и треба сите заедно да работиме на тоа. И се надевам дека ќе придонесам во таа борба на жените. Ви благодарам, госпоѓа Панова, за одвоеното време. Ви благодарам и на вам.